Конечно се најде фирма за да стави ред со кучињата скитници во Штип. По неколку пропаднати тендери и интересот од страна на лиценцираните фирми за третман на кучиња скитници, фирма од Куманово се нафати да ги лови четириножните скитници од штипските улици. Поточно станува збор за ветеринарно-стоцарскиот центар Тодор Велков. Цената која што е постигната е 254.237 денари. Значајно се напомене дека тоа е максималната цена над која што општината не може да оди. До сега, сите тендери за ловење на кучиња скитници беа со поединечна цена. Ова е првпат општината да распише тендер за вкупна сума. Зошто? Нема поединечна цена за третман на едно куче како порано, заради тоа што не се знае во која состојба се кучињата и каков третман е потребен. Тоа практично значи дека ќе имаме можеби повеќе кучиња кои што боледуваат од различна болест, третманот ќе биде различен, медикаментите кои што ќе бидат користени од страна на операторот ќе бидат со различна цена на услуга и согласно на тоа ќе биде постигната различна цена кај третманот кај различни кучиња. Проблемот со кучињата скитници во Штип е актуелен подолг период, откако претходно ангажираната фирма пред време се откажа од тендерот, а ниту една друга не сакаше да се нафати. Сепак, за кумановци да почнат да работат, потребно е да поминат најмалку осум дена, односно законскиот рок предвиден за евентуални жалби на изборот.